Крчмар, ти пак постаро. Првин го послужуваш оној скот од брат ми, а дури потоа мене. Е, Менде, ај полека, полека, пак ќе се степате. Пак ќе се степате ко некни. Еј, слушај, два стола ми скршивте. Кој ќе ги плати? Абе. А? О, еве ми го и Ѕимбоклу кај трвецот. Аре, мајката. Која мајка дете ќе изгуби, овде ќе го најде. О, Ѕимбо, ветерничав. Ајде, развесели го овој смуртен ден. Кажи кој си, што си, од каде си, со кого си, оти заборавивме од вчера наваму. Јас сум Ѕимбо, сите знајте, прво бакшиш да ми дајте. Крчмар, дај му. Оти и жаба не крека на суво. Еј, куќа немам, бас си имам. Ридови ми се ѕидови, а облаци покров керамиди. Тревичка нека ми е килимче, а перница ѕвезда Деница. Ова, браќа мои селани, се вика поезија. Додека ние овде се колеме за дедова меѓа, луѓето во Европа пишуваат поезија за љубовта. А Европа ти е малку поголема од твојот двор, газда Сопот. А во Европа не се оди со мршав коњ и со чеза Илија Боилија. Во Европа човек на човек му вели добар ден, а не да ти цркне козата, комшија. Бате Карамустак, или да повторам, за радост на твојот брат, душман, Менде. Ај, полека бе, изветрен, ќе ми ги избркаш сите муштерии. Ајде, оди таму да исцепиш дрва, а после да ти дадам чорба. Ајде, оди, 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 оди. Тенко фајде од ветви глупости. Дури најслабото свинче во мојата кочина е поумно од тебе. Дај му, дај му, дај му една празна чаша од мене. На моја сметка. Гуц, гуц, гуц. Ако ми купиш капа, газда Сопот, можеби ќе ја симнам пред тебе. Од прасе не видува човек, а обратно може. Гуц, гуц, гуц. Ајде, еден бакшиш. Сум склепал стихови тазе против тебе. Ширно небо сонце грее. Тоа сонце твое не е и за мене исто грее. Убаво му рече, убаво му рече. Алал да ти е извичникот. Ајде сега, почни по ред и мене задевај ме. Во најлош случај може само да ти изнатепам. Е, Илија, море, Илија, Боилија. Љубовта е рог во вреќа. Со жените немаш среќа. Мрсен петок, посна среда. По други моми ти гледаш, а овдешна една тебе те љуби и паметот си го губи. Е, братучеди мои селани, ова се вика претстава. Во Европа има големи куќи со големи Завеси ги викаат театри, а завесите се почисти од пенџерињата на бате Карамустак. Од стрико ми Манас ова сум го чул кога не бев таму. Тој умрен е, а жив е. Како е тоа можно, ќе праша Менде со подзината уста, додека мува не му влегла внатре. Можно е, можно е, Менде, зашто човекот не живее додека дише, туку додека се сеќаваат за него. Гуц, гуц, една свиња на газда Сопот здогледала бисер. Гуц, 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 со крупни трици ли ме храниш? Сега е веќе доста. Луѓе, држете ме да не го заредам со клоци. Лага, лага со трага, вистина на чистина. Пијте ракија, не пијте си го умот. Ќе ме барате вие мене, ама ќе ме нема. Надвор! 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 Шут. Шутрак. Крчмар. Кажи му на оној мој одроден брат Менде дека следниот пат паѓа, паѓа на следното судско рочиште. Се ќе му земам. Се, а стоката на попис, на попис. Крчмар, дојди. Што си пуштил, бре, бесно куче да лае среде крчма? Дај му скапана мушмула за мезе и кажи му само едно име. Перо Перикин, адвокатот што ќе го сотре. Ќе му оставиме само едни искрпени бечви од сожалување и еден гумен опинок. Еден, еден, да скока како штрк. Благ Свети Илија, која е таа мома блиска што ме сака тајно? Свинче и човек, свиња и бисер. Абе, луѓе, сакате да удрам со малиов прст и да го снема овој ѕимбо? А? Нема милост, бе, нема жал. Кој го пушти меѓу нормални луѓе и тој со него блудница? Стихоклепец, како да не? Тој не навредува, а ние блееме како овни. Народен уметник! Нека оди, нека му рецитира таму брмушки на козите. Што е, бе? Што е, бе, мустри? И не го сакате, и не го давате. А тука ноќеваш, зверко, а? Добро бе, праша некого за ова. Некој ти одобри. Сега да не сакаш и доручек да те послужам. Две јајца на око и две модри сливи под око. Првото со тава, а второто со тупаница. Каде бре, каде? Ништо нема бесплатно, уметниче. Пушти ме, бе. Чекај, ќе те пишам лажен сведок против брат ми, Менде. Пушти ме. Зедов едно јаболко и тоа црв до црв. Од корен до врв. Нема поголем селски црв од тебе, бре. Не се живее вака како ти, со подбишега. Ајде марш! Кара мустак, кара мустак, виси мустак, лае уста. Чија чест ти служиш, родениот брат го тужиш. Е, ако си човек сега, како што не си, ќе дадеш еден компир и една ракија, бакшиш за песната. Е, ќе ме стемни додека ти смекне скржавата душа. Земи си сам. Кошарата е онде долу. Каде, чекај. Колку да не биде џабе. Шити мајка. На одење спукај му два прозора на брат ми Менде. Алал вера, родни браќа, кој со камен, кој со враќа. Оддалеку глас се слуша, треба некој да ни јави. Си дупнале родни браќа своите празни глави. Чибу бре, чибу бре, куче касапско, чибу бре! О, Џимбо, си се смалил како штурче. Ни трага, ни глас од она долгиот јазик во крчмата. И? Како ќе се прехраниш сега? М? Де, изеди еден, како го викаш ти тоа, штих? Штих. Е, блазе си ти. Раат си од умот, колку си прост. Стих, Менде, стих. А на магарчено твое му тежат украдените древа. Џимбо, де кажи ми една рецитација, ама од оние најглупавите со тапи заби, да не ме касне. Со остри заби, а ти варди уши. Братска песна, тешко, лесна. Ти ќе платиш, тој ќе плати. Рика вол во темен дол. Ете правда кај се клати, збогатени адвокати. Џимбо, тутун? Не ти го сакам твојот тутун. Колнатија, крадеш од низите на Карамустак. Ама и тој не ти останува кусо. Е, пили, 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 им се гости на твоите коковчиња. Ама набрзо ќе застуди. А ти греј се со таа ракија и прави приредби на зајаци по грмушки и на волци во дивина. Ајде, ајде, Ацкан, ди, ди. Не мораше баш да го сретнеме овој баксус. Јас сум Џимбо, да ме знајте, фала бакшиш што ќе дајте. Еј. Слушај, главо умна и букова. Ова е село зад господовиот грб. Овде луѓето не ги сакаат твоите мајтапи и шеги, не? Овде луѓето ја кријат вистината за себе, а ти пљас им ја плеснуваш в лице. Е, овде јас вртам народ и пари, пијачи и псујачи. А ти, ти ги нервираш со своите стихови, им правиш пликови. Европа! Европа! Шутрак ни за еден. Театро! Будалетинка. Е, на сите им имаш дојдено преку нос. Ќе те протераат. Не, не, не. Ќе те протераме. Попрво ќе те протераме. Јас ќе те протерам. Ќе земам стап и по тоа кожувот. Трас, ќе ти го растресам. Ќе ти го растресам кожувот. На сите им имаш дојдено преку глава. Европа! Европа. Нека ти е на здравје, манџава. И слушај, ова ти е последна под моја стреа. Еден човек, некој крчмар, од човечка пуста алчност, малку добар, малку лош, се претворил тој во грош. Газда Сопот! Газда Сопот! Еј! Ми избегаа сите момоци, Илија. А ги плаќав добро, ги плаќав добро. И плус по еден пар опинци. Сега сам треба да се валкам во калта. Дојдов да купам едно прасе. Сношти те барав на крчма, ама ти не беше таму. Ја туку така надзирнав од врата. Не ми се влегува од оној Ѕимбо, само се задева. Да, бе, да, и јас не одам од таа причина. Абе, тој матрапас ми гази на нерви, да знаеш. Замисли, завчера го сретнав на сокак. Реков, ајде прв јас да го задрам, да му пуштам болва. И му велам: „Е, Ѕимбо, е, Ѕимбо, е, стоко неранета, бе. Дојди кај мене да пазариш во мојата месарница. Не крадам ни на вага, ни на цена.“ А тој се надул како смок, ми вели: „Се заколнало едно свинче да не јаде благо динче.“ Што е, бе? И трупна и остана жив, а? Абе, мајмун, бе, мајмун. Абе, ги помина сите граници, ама гледам и ти нешто ми се смееш многу. Ајде, ајде, оди таму. Ајде, крши врат, бе, не ти давам прасе. Де, бе, де, бе, газда Сопот, газда Сопот. Јас се смеам на неговиот шуплив ум. Глупак, ништожник. Него, ај, одбери ми едно меснато прасенце, така до 30-ина кила жива мера. Правам нова свршувачка ирлија, нека е. Со Рада Радица од Трето Село. Илија, Илија, не биди будала, не биди зелен, Илија. Таа шара со очите, еј. Радица во радика ќе те удави. Така да знаеш, добро те посоветува оној шупелкана. Барај си од близина. Тука ти е среќата. У, види мајката, за мене важи што рекол, а за тебе не важи, а? И мене ме подзамисли, ама не сакам да признам. А? О, Менде! Менде! Како спиеше ноќва, куче арамиско? О, бате Карамустак, си станал. Го нагарди денот, бре, песу шугав. Ајде, ајде. Ќе те начекам негде на отворено, па ќе си ги израмниме сметките. Ајде, уште малце. Уште малце, па бап, судскиот печат, сѐ има да ти земам. Аха, како да не? Ќе те растурам со нови докази, бре. Ја најдов на таван дедовата тапија. Си нашол тепсија? Па види, таа иде во комплет со твојата црна глава како котле. Ајде, бре, ако си маж, да закажеме тепачка во крчмата. Во крчмата не одам. И зошто да одам? Оној Ѕимбо коледарот да ми пее песнички? Да ти кажам право, јас не одам. Од истите причини. Заради тој Ѕимбо, народен поет. Еј, бате Карамуста, ќе паднам од чардаков, бре. Па ние прв пат за 7 години да се сложиме во нешто. Навистина чудо. Ај, златна Света Петка. Ѕимбо! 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 Остави ме. Ме исклоцавте. Ве оставив на мир. Три дена леб во уста не сум ставил. Ѕимбо, сите се собраа таму, се собраа и те чекаат. Ги собраа масите на купче. Абе, глетка милина. Ама сите велат пусто е и штуро без песните на Ѕимбо. А и мене, рака на срце, многу ми недостасуваше. А? Ѕимбо, ајде, ајде, дојди и прави ни театро. А? Јас сум Ѕимбо, да ме знајте, еве бакшиш. Ѕимбуле! Она со бисерите, алал вера. Ми постави голема загатка. Жимичесен крст се колнам. Повеќе нема да крадам. Ни на вага, ни на цена. Браво, браво, браво. Брат, а ти, ако се согласуваш, еве, другариве нека ни го решат спорот. Што ќе туткаме капи по судови, ајде да се договориме братски. Така е, брат. На две рамни половини. Абе, да не се превртуваат коските на дедо Ставре во гробот, нели? Така е, така е. Ајде. Ајде. Ми ги отвори очите ока Ѕимбо. Ами таа ме сакала и воздивнувала по мене со години. Тајно жарче, Цветка комшичето. Е, а ирлија работа ќе биде свадба. Јас, браќа, сега сакам да кажам здравица. Значи, ај овде. Значи, браќа, пријатели и верни муштерии. Сите ние се правиме многу итри. А и многу лажеме. Лажеме, лажеме, и потоа ни станува убаво то лажењето. И лажеме, па немаме ситка. И шо правиме после? После се лажеме и самите себе си. Како сме добри, справедливи, чесни. А дали е така, браќа, пријатели и муштерии? А? Дали сме така? Е, не сме. Е, тогаш некој ни го праќа овој чуден човек овде, за да ни ја каже вистината, кажи, куме, право во очи. Е, така. Е, сега ми пресушија зборовите, не можам да кажам. Еве, да го оставиме Ѕимбулета да ни каже некакви стихови од кои излегуваат пликови. Ајде, бујрум, мајсторе! Ајде, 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 ајде. Ви благодарам, браќа благородни селани. Ангел со меки крилца ми испраќа зборови, а јас само ви ги кажувам. Животот е здружна нива, берекет по поседот, да е здрава, да е жива козата на соседот. Браво!